Го следите видеоподкастот на Република. Набавката на вакцини некои политичари ја споредија со војна. Во регионот овој процес се спроведува со различен интензитет. На оваа тема во овој подкаст разговараме со професорот Александар Петличковски, директор на Институтот за имунобиологија и хумана генетика при Медицинскиот факултет во Скопје, Игор Тодорович, новинар од Србија, и Мерсиха Дринјаковиќ, новинарка од Босна и Херцеговина. Професоре Петличковски, вакцините се најефикасно оружје во борбата против коронавирусот. Имаше едно истражување според кое секој трет човек во Македонија има антитела. Колку луѓе би требало во оваа држава да се вакцинираат за да се постигне колективен имунитет? Истражувањето се однесуваше на граѓани на Скопје, но веројатно е дека слична е ситуацијата и со останатите градови, значи со цела Македонија, да, секој трет приближно човек има остварено имунитет со прележување на болест. На почеток на пандемијата, проекциите, предпоставките за колективниот имунитет се движеа, за SARS-CoV-2, се движеа околу 60-70%. Како сега имаме доминација на овој позаразен сој на вирусот, британскиот сој, веројатно е дека прагот на, за остварување на колективен имунитет е малку подигнат, значи околу 70-80% од населението треба да го има поминато, односно да има остварено имунитет, за да осетиме намалување на ширењето на инфекцијата. Тоа е релативно голема бројка, но е, например, помала од бројката која што одговара на остварување на колективен имунитет за морбили. Таа бројка е 95% од населението. Значи, околу 70-80% очекуваме население со имунитет, очекуваме сериозно да го успори ширењето на епидемијата. Господине Тодорович, Србија е меѓу водечките земји во светот по бројот на вакцинирани луѓе. Но зошто ситуацијата повторно ескалира со толкав број на нови случаи на коронавирусот и починати лица? Речи о томе да е вакцинисано до сад мање од 15% становништва и не можемо ни рачунати ни они кои су примили обе дозе да су заиста да су стекли имунитет, затоа што, например, после кинеске вакцине, чини се да се имунитет и после друга доза гради још 2-3 неделје, можда и више. Кажу да су болнице пуне људи кои су вакцинисани, али, мислим, још увек је то премало да би, да би направило озбиљан помак. Ми смо имали највећи пик. Пик је био у новембру са 8000 случаева на дан. Значи, говоримо о званичним подацима, колико су они сад поуздани, то је питање, али сада смо неге на око 5000, ali to opet manje od tog pika. Ko zna šta bi bilo da nije bilo vakcinacije. Gospođa Drinjaković, ko je problem od vo procesot na nabavka na vakcini vo Bosna i Hercegovina i da li je greškata na vlastite što čeka isporaka na vakcini preko COVAX mehanizmat? Nažalost, Majo, godinu dana, evo, nakon početka pandemije i nakon što je većina zemalja u svijetu, još prije 6 mjeseci kad su se pojavile prve vakcine, krenula sa nabavkama. U Bosni i Hercegovini zbog izuzetno komplikovane složenosti našeg sistema nastalog na Dejtonskog sporazumu i činjenice da nemamo Ministarstvo zdravstva, pa samim tim na državnom nivou, pa samim tim ne možemo ni na tom najvišem vrhu da komuniciramo nabavku vakcina, mi ni do danas nismo zvanično uspjeli nabaviti vakcine koje bi došle putem, prirodnim putem kako su to radile ostale zemlje. Dakle, oslonili smo se na COVAX, u ovom trenutku smo imali i nekoliko donacija iz susjednih zemalja. Republika Srbija i Republika Slovenija su nam uputile neke donacije. Potom je uslijedila posjeta kolektivnog šefa države Turskoj, pa smo i od njih dobili donaciju, što onako u očima javnosti ostavlja jako ružan okus u ustima, jer onda ne vjerujete svojim institucijama da mogu na pravi način da se pozabave problemom i da u principu očekuju da im neko drugi riješi sve ono što je nastalo kao posljedica pandemije koronavirusa. Profesore Petličkovski, možat li luđe to da se zarazat povtorno i što posle vakcinacijata?
Теоретски е возможно да се случи реинфекција кај некој што поминал болест COVID-19, но реално и практично тие случаи се исклучително ретки. Значи, овие бројки стотици и повеќе потврдени случаи на реинфекција практично не се вистинити, не се реални, бидејќи на светско ниво овие бројки се навистина ретки, а и многу сериозни истражувања покажуваат дека реинфекција е исклучок од правилото дека имунитетот после COVID-19 е навистина солиден и долготраен. Многу е важно во овој момент да се прекини ланецот на ширење на вирусот и оној процент на имунитет што недостасува во популацијата да се пополни со вакцини, бидејќи оставањето простор за ширење на вирусот овозможува со секоја нова зараза, со секои нови репликации на вирусот, да се создава можност за создавање на нови варианти вирусни. Значи, не е важно само да се покрие населението комплетно, туку е важно и брзо да се покрие со вакцините. Примерот на Израел е очигледна победа на вакцините и на стратегијата за брзо и ефикасно вакцинирање на населението, бидејќи во Израел веќе се олабавуваат мерките за превенција, затоа што имаат постигнато скоро колективен имунитет и животот се враќа полека во нормала. Господине Тодорович, како властите во Србија успеаја да набават толкава количина на вакцини и треба ли регионот да го следи тој пример? Реално не зна се како су набавлени вакцине. Наравно, предпоставка е да су српски званичници преговарали билатерално са државама и са компанијама кои су продавале вакцине, уместо да се осклоне на COVAX програм и тако далје. Цел тај процес е обавијан велом тајне. Нико не зна колико, како, када, колико то кошта и колико ќе тек да нас кошта. Зато што чим е процес нетранспарентан, ми не знамо шта е још ту посреди и дали ќе се вакцине плаќати неким услугама или противуслугами. Господи Адринјаковиќ, колку сегашниот број на нови случаи на коронавирусно и на случаи со смртни последици е резултат на доцнењето на вакцините во Босна и Херцеговина? Апсолутно. Мислим да се мора испитати одговорност највиших званичника држави, односно оних кои би по протоколу требали доносити одлуке кои се тичу набавке вакцина. Ја знам да ќе вам увек сваки иоле болји познавател ситуација у Босни и Херцеговини рече да ми јесмо компликовани и да е управо у овом кризном времену та компликованост нам показала да нас то кошта људских живота. Баш јучер, Мајо, је у овом мору реакција које, нажалост, остају без акција с друге стране, односно дјелованје институција, покренута и, односно, поднијета је кривична пријава за одговорност најистакнутих државних званичника и група граѓана состављена од интелектуалаца, адвоката је поднијела тужбу како би се утврдила кривична одговорност за ненабављање вакцина и консеквентно томе за велики број смртних исхода. Луѓи су ужаснути. Значи, ја сваки пут кад отворим било коју друштвену мрежу, затекнем огроман број коментара кои се тичу директног позивања на одговорност, меѓутим, одговорности нема, као да смо запели у некакав Дантеов, не знам ни кој круг пакла, једноставно не постои нити некаква реакција из правосуѓа да се затражи хитно протоколисање на било кој начин. Дакле, осуѓени смо да гледамо на телевизији изјаве наших званичника кои само понављају неке празни флоскуле и рецимо, истакла бих тог нашег познатог премијера Фадула Новалића који сваким својим иступом изазива огорчење. Прије неки дан је имао изјаву: «Ми да смо хтјели глумити државу, вакцине би набавили у децембру», а говорио је са позиције федералног премијера. И то су такве страшне грешке које се дешавају у јавном пропусту и заправо сваким даном све више и више губимо повјерење да ће
uopšte, ni čak nemamo nikakvu, barem za sad ja nisam uspjela shvatiti i kad te vakcine, bilo iz COVAX-a, bilo iz ovih obećanih nekakvih donacija i kad dođu, da li će uopšte postojati neki sistem, jer nam niko ništa nije rekao. Dakle, nemamo informaciju na koji način će se odvijati proces imunizacije. Profesore Petličkovski, što su novite sojevi na koronavirus? Od koliko vakcinite će bidat efikasni protiv njih? Ovi sojevi koji сега циркулираат во моментот, циркулираат во светот, се релативно добро покриени со вакцините. Нормално дека вакцините се најефикасни за оној сој кој беше користен за произведување на вакцините и нормално дека со поминување на времето и со ширење на вирусот од една на друга на трета индивидуа, ќе се случуваат промени, некои од нив позначени, некои од нив помалку значени. Но научните докази се дека вакцините кои што се моментално одобрени и се користат, обезбедуваат барем некаков имунитет во и за новите сојеви во моментот присутни детектирани. И уште нешто, целта на вакцинацијата не е да нема болест, да исчезне болеста. Целта е, и тоа е главниот постигнат успех со вакцините, е болеста, ако евентуално се јави, да биде со полесен тек и да бидат исклучени смртни исходи. И тука вакцините апсолутно се покажуваат скоро 100% успешни. Значи, новите соеви, оние кои сега ги има и тие кои допрва ќе се појавуваат, малку ја комплицираат ефикасноста на вакцините, но секако имунитет некаков се обезбедува и тој е се уште значаен во справување со пандемијата, а уште едно нешто, многу е лесно изводливо вакцините да се апдейтираат, па следната верзија на вакцини која што ќе излезе да се произведува, да биде адаптирана според постоечката потреба, односно според тековните вируси кои во тој момент се важни. Господине Тодорович, Србија увезе различни видови на вакцини. Има ли кај граѓаните отпор кон некоја од нив и генерално отпор кон вакцинирањето? Evo, mogu vam reći da se desio se jedan događaj u Beogradu, jedan kao protestni skup protiv mera za zaštitu od epidemije. To je bilo pre nekoliko dana. Tu je bilo i boraca protiv vakcina i oni koji ne žele da nose maske i oni koji poriču koronu i još raznih teoretičara zavere. Tako da postoji, može se reći, ako ne snažan, onda glasan pokret, makar na društvenim mrežama. To je što se toga tiče. Lično mislim i sve što se sada dešava zapravo govori da je najviše ljudi koji su još uvek neodlučni. Znači ima neki koji su možda uplašeni od vakcine ili su oprezni i nisu sigurni šta je to, možda će sačekati malo da vide kako se to sve odvija i tako dalje. Ima oni koji su zagriženo protiv, ima oni koji čak poriču da bolest postoji, ali činjenica je da dolazi do zastoja u potražnji. Srbija sada ima jako mnogo vakcina na lageru i stižu verovatno milioni, makar kako su najavili. Trenutno nema dovoljno ljudi koji se prijavljuju preko elektronske uprave da izraze interesovanje za vakcinu i sada zdravstvene vlasti šalju prave mobilne punktove, obilaze sela, obilaze udaljene krajeve, odlaze u radne zajednice, u fabrike i tamo vakcinišu ljude, ali sve to govori, znači u poređenju sa početkom procesa vakcinacije, sada je mnogo, mnogo manja potražnja i država će sada pokrenuti, kako je najavio predsjednik Aleksandar Vučić, pokrenut će kampanju promocije vakcinacije od 1. aprila. Gosledevte video podcastot na Republika.